Наскоро ќе почне изградбата на новиот градски пазар. Веќе е избрана фирмата која ќе ги изведува градежните зафати на горниот дел од пазарот, односно фаза 2. Тоа е изведувачот Друштво за градежништво, трговија и услуги Бауер БГ со седиште во Скопје. Овие информации ги соопшти градоначалникот на Велес Аце Коцевски на својата последна пресконференција. Вкупниот износ за изградба на новиот пазар, фаза 2 или горниот дел, е 34 милиони 696 илјади 686,18 денари со вклучен данок на додадена вредност. На јавниот повик беа доставени вкупно седум понуди. Сите фирми не ги исполнуваа условите, на крајот во јавното наддавање учествуваа четирите фирми. Во предвидениот рок за жалба, кој траел 10 дена, од општината велат дека не пристигнала ниту една жалба по донесената одлука. Откако ќе биде потпишан договорот меѓу двете страни, ќе стартува изградбата на пазарот, која што според договорот треба да заврши за 4 месеци. Изградбата на покриениот градски пазар е еден од најзначајните проекти на општина Велес и со него ќе се создадат нормални и современи услови за продажба на земјоделски и други производи.